Ministre, i za samiот крај, ваше оптимистичко размислување, кога може да ги симнеме маските? Па мислам дека веројатно ќе ги носиме уште долго време, согласно е тоа што до сега го знаеме за вирусот. И добро е да ги носиме маските. Добро е да ги заштитиме сите луѓе околу нас. Такви веројатно ќе бидат препораките и за до крајот сигурно на оваа година.